канализационниот систем со согласно тоа како се шири градот, бидејќи тој дел таму е прилично нов. Мислам дека е прописно димензиониран и поставен. Но тоа што се случи во саботата е, ако канализационниот систем е проектиран да прими некој 12 литри на метар квадратен, сепак не долготраен дожд, пороен толку, во саботата имавме од 38 до 50 литри на метар квадратен дожд и среќа сето тоа што траеше околу 15 до 20 минути. И не беше цел град под врнежи, значи горниот дел од градот Битола да, и под Пелистеријето не беше. Сето тоа се случи во долниот дел на градо, значи Центаро, Карпош, Стрелиште, Јенимале, Боримечка, тука беа најголемите врнежи и видовме какви сцени и што се случи во тие делови. Некои велат шахтите не ви се чисти. Не вас, реко вие сте директор на водовод, тоа зборувам, значи како локална самуправа. Видете, Битола е голем град. Значи со директорите сме во сите најавните предпријатија и со градоначелничката сме во постојана комуникација и ги гледаме тие проекти и планови на чистење и одржавање, јасна водоводната мрежа, директорот на нискоградба на канализационата и знаеме дека сето тоа континуирано и со програма се средува и се чисти. Ако не беа шахтите чисти во тој дел од градот, катастрофата ќе беше уште поголема. Тоа што се случи за тие 15-20 минути видовме како изгледаше, но по завршувањето на врнежите, кога времето се смири, сме сведоци дека водата не остана на тие места, него како најниска точка, него си замина во канализационниот систем и се повлече. Тоа е добриот дел, али дворовите и визбите кои беа поплавени во тоа подрачје од зградите, од разноразни причини, ние останавме таму до 3 часот сабајле, екипите на водовод и на сите јавни предпријатија, значи да помагаат секој во својот дел. Ние како најдиректно поврзани со водата, имаме најголем број на одводни пумпи за сервисирање на делови и кварови кога ќе ни се случат, така да ние интервениравме во најголем дел, интервениравме со 7 пумпи и интервениравме тогаш вечерта од 15 до 20 локации, каде повеќе, каде помал.